страшно, еве јас како жена, Сара е заедно со нас, еве и Марина е тука во студио, значи се погодивме само жени во студио. Многу е неубаво чувството кога живееш во 21 век и кога по една објава дека 19 годишна кичивчанка пријавила скопски таксист дека ја допирал по телото, муабетите под тој пост да бидат од мажи, да бидат па што барала мајка во 4 часот наутро да се вози во такси. Значи, дотаму ли дојдоа работите, да ние не се освестивме и дека мора да зборуваме и натаму за тоа дека родова еднаквост постои, дека треба да внимаваме на својот речник и на крајот на денот дали на вистина тој маж и го мисли тоа. Што барала 19 годишната кичивчанка во 4 часот пополнок во такси да си оди дома. Па беа Сара Милинковска е заедно со нас. Ова е само еден од насловите. Инаку, нели, имавте некој сублимат на десетина наслови кои што за жал се во последниве, па не се ни десетина денови, така некако. Така е, да. Платформа за родова еднаквост, Реактор, вие сте дел од таа платформа, всушност на платформа комуницираат, споделуваат искуства, соработуваат 25 невладини организации. Вие излеговте завчера со една реакција по повод оваа случка. Ама прво сакам да прашам како жена, како девојка. Како вие не знам, изреагиравте кога, не знам, на Facebook прочитавте? Каде видовте прв пат? Да, па ова е тема која што доста следам на некој начин, можам да кажам, цел свој професионален живот, бидејќи и лично ме интересира како некој кој што поменал неслични ситуации, но и воедно како тоа што гледам околу нас што се случува. Мојата реакција беше прво онака уште еден случај од многута кои што ги гледам и дури размислував дали ќе добија некаква видливост, бидејќи ние се повеќе гледаме како не се известува целосно за овие случаи. Тоа ми беше првата реакција, дали некој воопшто ќе каже. Потоа, следното што го помислив е како ќе го адресираат ова институциите, знаејќи колку потфрлаат, знаејќи колку системски ги игнорираат формите на насилство кои што се поврзани со родот. И третото, мислам што е дури поважно од сите останати, се замислив како се чувствува жртвата, односно личноста која што го преживува ова. Особено знаејќи дека ние немаме систем кој што нуди поддршка и воедно за тоа каква форма на солидарност ќе искуси, односно несолидарност од страна на луѓето околу низе, луѓето на социјалните мрежи и што тоа ќе значи понатаму за како да се справиш со самото насилство кое што тебе ти било извршено, бидејќи тоа е многу долг процес за кој што луѓето мислат дека ќе видат нешто што е актуелно неколку дена и тоа завршува, меѓутоа личноста треба продолжи да живее со таа случка и со тоа насилство и да се справува особено во систем кој што не нуди соодветни поддршки. Има организации кои што го прават тоа, меѓутоа тоа мора да биде подобро финансирано, мора да биде посистемски, мора самата држава. За жал, многу од нашите центри обстојуваат само поради меѓународни организации, а тоа би требало да биде обврска на институциите. Да. Што ви велат институциите кога се обраќате години наназад? Вие сте во овој сектор години наназад, секако има луѓе кои што и 30 на веројатно години ја бијат битката некаде заедно со системот. Каде се потврла? Нели секоја следна власт пред да дојде зборува за тоа дека невладиниот сектор, дека сите оние работи кои што се важни за општеството ќе бидат тука и така натаму, па сега имавме пред некој ден и објава дека всушност владата и не ги прима невладините организации на никакви средби, односно нема никакви средби за да може владата, нели, државата, да речеме, да ги знае работите кои што им се случуваат во еден друг сегмент, значи некој друг работи и ги сработува нештата и може да ги пласира како готов производ, така точно, треба само да се реализираат во тоа. Точно, да. На некој начин, иако е многу комплексна таа тема, ќе се потрудам поедноставно да прикажам, за жал ние се соочуваме со многу символично
прикажување на поддршка од институциите и од самите влади, и тоа не би рекла дека е исклучително за ова, него за не за сите, веројатно за сите, не. Дури концептот за родова еднаквост, кој што е дел и од нашата историја, од антифашистичката борба и за време на независноста на Македонија, ние како тој дел да сосема ставен на страна и го гледаме како, односно институциите го гледаат како дел од EU интеграцијскиот процес и ништо Што мора да се направи за да не караат. Да, едноставно. И ние тука и како организации, како дел од платформата за родова еднаквост, секоја организација пробува на свој начин, односно во полето во кое што функционира, да направи нешто поврзано, дали преку директна соработка со институциите, гледаме каде може, со кои се отворени, кои министерствата се создаваат простор да воопшто се создадат нели начин на комуникација, односно и да се создаде соработка. Ама на крај сето тоа останува декларативно. Она што до сега сме виделе дека за жал повеќе успева е кога има повеќе јавен притисок. Кога излегуваме на улица, кога протестираме, кога директно го покажуваме прстот во виновниците. Ние многу повеќе би сакале, може би зборам во име на сите, ама овај како организација, 25 организации, не се малку, тоа се многу луѓе кои што кога овие работи би ги направиле на начин на кој што нашите препораки, нашите истражувања, нашите експертизи на ова поле би биле земени предвид многу по суштински сериозно од самите институции, меѓутоа ако станува збора дека само треба да креираме онака јавен притисок и тоа ќе биде дел од алатките, особено бидејќи ние пред 2 години имавме протести за јавна соба, за јавна соба и за одредени за други форми на родово базирано насилство, не само јавна соба, каде што и на самите протести излегоа жртви со нивните искуства, односно особено искуства од тоа како изгледа да пријавиш во полиција насилство и потоа што прави системот за тоа да го адресира за да ти почувствуваш некаква форма на правда, меѓутоа гледаме дека после 2 години многу малку работи се променети на институционално ниво, се уште не ги имаме измените во кривичниот законник за тоа што е фемицид. Што барате како организација, само накусно можеби. Немаме многу време, сакам да се осврнеме на да, се разбира. Прво бараме да ова биде соодветно адресирано од институциите, дека не може само декларативно да се кажува дека ќе се направи нешто, него на ваша страна сме. Да, него не интересираат конкретни и јасни начини на кои што овие жртви ќе бидат заштитени, бидејќи не треба само организациите да се грижат за тој елемент и воедно она што е можеби по-долга борба за сите нас е како ние како општество да креираме култура која што нема да охрабрува силување, култура која што нема да охрабрува насилство, туку култура која што ќе го санкционира и нема да стоиме како сограѓани од страни да молчиме кога гледаме дека нешто вакво се случува, односно ќе го осудиме тоа и ќе најдеме начин како да дадеме поддршка и солидарност. Да, и еве само дел од насловите. Не добил пари, па ја убил, приведен роднина за убиство во Струмица, еден од насловите. Следниот велика вадарчанец ја притепал поранишната девојка и незината 6-годишна керка. Ја повикал на кафе, па кога го одбила за секс, ја притепал и заклучил. Приведен е 60-годишен човек. Дечкото ја претепал и пукал во неа. 25-годишна велишанка се бори за живот. Знаете како страшното е што е се некаде тука. Значи оваа година, не е веќе ни изминатите 2 недели се случува. Да, изминатите 2 недели. Па ова со 14-годишното девојче секако во нели на Инстаграм нели се запознала со момче, ја снимал, па ја принудил на секс и нели со пијани и дрогирани мажи. 19-годишна кичевчанка пријавила ова, веќе го кажавме. Приведен 35-годишен тетовчанец физички ја нападнал сопругата. 40-годишна скопјанка физички нападната од незиниот поранешен вомбрачен партнер. Оф, мори мајко, да. И на вистина, стварно, што барала Сара таа во 4 сабајле да се врати со такси? За жал најстрашното е што наместо да се осудува самата форма на насилство, ние се занимаваме со карактерот и личноста на жртвата. Па може би се занимаваме по тоа како била облечена. Да, и сите тие елементи кои што се длабоко вкоренети во традиционалните патриархални вредности и
кои што се повеќе и повеќе ги затрстуваат родовите улоги, наместо ние да се чувствуваме поохрабрени, иако според јавното мислење сега има малце поголема охрабреност за да се пријават овие форми на насилство, напротив, она што го добиваме од јавноста е и поголема осуда само заради тоа што сме биле похрабри да ги пријавиме. И тука многу голема улога играат и самите медиуми како известува. Да, тоа сакав да кажам. Кажав и утринава, нели кога ве најавив никада. Реков дека нели нема да се извлечеме од тоа дека сме кабаети ние никада. Ајде кажете ни каде сме кабает па да се промениме. Што ни треба, на што треба да внимаваме во објавување на вакви текстови. Да, како што кажав, пред се знаеме дека ова е системски проблем кој што ние мораме уште од самото формално образование да го адресираме, значи да се поработи воопшто на како се едуцираме за родовата еднаквост. Тоа мислам според мене и воедно според многу организации и истражувања прикажува дека мора да започне од основното, односно од формалното образование. Потоа тоа што можат повеќе да направат медиумите, да ја разберат својата одговорност која што имаат во самото известување и во двојната виктимизација која што може да постои. Многу се значени термините. Се разбира, секогаш тие термини се унапредуваат и тоа е нешто за кое што континуирано се учи, меѓутоа мора да се започне од некаде за основните работи кога станува збор за родово базирано насилство, колку се значени и клучни да се заштити жртвата од двојна виктимизација и воедно нели нејзините податоци, меѓутоа и како ни известуваме. Има разлика ја притепал и пукал во неа. Ова е добро известување. Тоа е само наслов. Да. Важен е контекстот на затоа што знам дека тука и многу често сакаат и заради повеќе кликови да биде пошокантен, меѓутоа истомно има многу голема разлика кога пишува 14 годишно девојче принудено за секс е сосема различно тоа што станува збор за силување. Принудено на секс е различно од силување, бидејќи силување точниот избор, точната терминологија кога станува збор особено за 14 годишно девојче. Така да знаете како па и медиумите имаат еден проблем заради тоа што нели додека не се докаже, така? Да, точно, така, нели тоа не е виновен никој додека не се докаже дека е виновен, така некако е на вагата на мирање, барем што се однесува до медиумите. Точно, тие имаат за известување, меѓутоа имаат и едукативен елемент, односно за тоа колку дополнително одредени аспекти. Има многу истражувања на кои што може да се потпрат и алатки кои што веќе постојат со цел тие подобро да известуваат. Тие можеби нема да бидат најкликаните постови, меѓутоа се елементот кој што ќе менува начинот на кој што ние како општество зборуваме за ова. Сигурна сум дека дури на најобичниот граѓанин да ги прочита само насловите доволно само по себе исцрпувачки, можеби не секој има можност и капацитет секое утро кога ќе се разбуди да ги гледа овие работи, меѓутоа ова е дел од нашата реалност и ние мораме заеднички да најдеме начини на кои што овие работи ќе ги адресираме. Бидејќи сите учествуваме со самото тоа дали како истражувачка, дали вие како новинарка, значи сите ги гледаме овие работи и воедно мораме да најдеме начин на кој што ние може да придонесеме. Така е, да. Велите и уште нешто дека и медиумите често во случаите затајуваат во објавувањето, односно ајде објавувањето е некаде и заради кликови најчесто кога се во прашање барем порталите, но што се однесува до следење или разработување на темата, па потоа нели вистинско внимание давање на ваква една тема или нешто што ни се случува во новава година, а не ни тргнала веќе 2023, а нам ни се случуваат наслови неверојатни, просто да не знаеш каде живееш. Да, ве разбирам, особено во смисла дека самиот избор ти да известиш за ова е веќе по себе одлука која што правиш во однос на тоа колку е значено јавноста да ги знае овие работи. Така да, почнувајќи од таму, можеме да креираме некаква култура каде што подобро се известува и на крајот од денот дури да се каже од самите медиуми дека можеби не знаат скроз целосно како овие работи да се представат. Тука постои можности за соработка со граѓанскиот сектор и со институциите и воедно со институти за комуникација и така натаму кои што работат конкретно на поврзување на овие елементи со цел ние заеднички како општество, односно и во јавноста да подобро ги дискутираме и адресираме. Значи,
младата девојка пријавила, така го пријавила таксистот, дали може би се јави во некој организациите, дали имате такво? Со нејза лично немаме директна комуникација, мислам јас од мојата организација, меѓутоа има организации кои што директно работат да нудат правна помош на жртвите, потоа следниот чекор психолошко советувалиште и исто така шелтер центрите кои што се сигурни куќи за жртвите на насилство, се разбира за оние за кои што им треба таква форма на заштита од понатамошно изложување на родово базирано насилство. Има организации кои што директно нудат сервиси на жртвите од родово базирано насилство и ние тука се трудиме тоа да можеме да го испромовираме што е можно повеќе да се информирани за овие начини, бидејќи особено кога се жртвите кога се наоѓаат во таква ситуација и самата безизлезност не ни креира можност дека има надвор од сето ова, така да тука мора и да работиме повеќе заеднички, меѓутоа не сме товарот да биде само на организациите, туку повеќе институционално што правиме во врска со тоа. Да. Ако го направиме ова сето во формално образование, ќе има ли подобрување? Па сексуалното сеопфатното сексуално образование опфаќа елементи кои што се директно поврзани со родовата еднаквост и тука и ги адресира и формите на родово базирано насилство, се извинувам. Но тоа е еден сегмент. Ние мораме и во самото формално образование има механизми кои што можат да направат простор за да овие работи се изнајден начин за да се информираат учениците. Така да не остане да дознаваат само од медиумите, бидејќи тие веќе се изложени на социјални мрежи на секаков вид на комуникација, а гледаме дека се повеќе социјалните мрежи се користат за нормализирање и релативизирање на тие форми на насилство. Сметам дека формалното образование е еден начин, ама мора заеднички да се прави. Мора медиумите да знаат точно која е улогата која што имаат институциите, формалното образование. Тука доста и остава соработки со самите наставници, наставнички, како може по соодветно, дури самото прославување на 8 март може да биде еден ден на кој што ние не зборуваме само за борбата во минатото која што била во однос на родовата еднаквост, туку зборуваме што ние денеска, кои се денешните проблеми со кои што се соочуваме и како ние понатаму може заеднички да ги надминеме. Бидејќи секој ќе се соочи со некаква форма на дискриминација, со некаква форма на насилство, значајно е да се препознае дека пред се тоа не е веројатно, дека тоа што тебе ти се случува не е нешто што е нормално, него напротив треба да го адресираш и треба дури луѓето околу тебе да изнајдат начин како ти помогнат. Така е, да. Иако не е убаво можеби да се споменува, нели, каде некаде ние сите заедно, тукму заради вашата улога како невладин сектор, излеговте надвор на улица, па им кажавте на луѓето во власта која да е таа, до каде се работите и дека нели навистина нешто треба да се направи, особено оној случајот со велешанката Пале, за која што нели вчера кога дискутиравме на телефон не можевме да престанеме да зборуваме за тоа дека ние сите што помогнавме, ако тоа така може да се нарече, во некаде донесувањето на таа пресуда во нејзина корист, така? Но ние сите го направивме проблемот таков. Кажете ни всушност Пале била со господинот и полициски службеник. Тоа е најволшебната работа која што нели е тука и некако униформата го заштитува цело време, така? Тоа е многу интересен елемент во однос на тоа колку и самите наши институции, особено полицијата, учествува и во репродукција на родово базирано насилство, колку и од нив се воедно насилници. И, значи, во незиниот случај таа го има веќе пријавено насилството. Незината сестра била нападната, значи има моменти... Башка била малолетна кога влегла во врска со неј. Да, сега можеби не се чувствам најкомфортно незиниот личен живот да го адресирам, бидејќи сепак нели сите имаме одредени елементи. Меѓутоа ева да видиме ние како општество, како тоа го дозволивме, би рекла, ако некој службеник веќе бил осуден за вознемирување, за има прегазано од други луѓе. Значи тоа веќе не е представник на редот и мирот, на оној кој што ќе треба да носи ред и мир. Тие елементи се, тоа затоа ми беше значајно да се каже како ние од страна седиме и ги гледаме тие работи,
придонесува до зголемување на родово базирано насилство. Никој не треба да биде во позиција да треба да се бори за живот и да треба да посегне по нешто такво, само затоа што ние сме потврлиле како општество, затоа што ни е полесно да свртиме главата, да игнорираме, да кажеме што барала да се вози навечер, како била облечена, и сите овие работи никогаш можеби и тривијално изгледаат како да сме ги надминале, ама како што видовме изминативе особено неколку недели, а и во години наназад, ние не сме стигнале до стадиум кај што кога ќе каже жена дека била нападната, кажуваме како може да ти помогнам, туку размислуваме, има и две страни, ама да размислиме другите концепти. Не викам дека ние не треба сите работи критички се разбира. Меѓутоа не може првата реакција на насилството да не биде релативизирање, нормализирање и да се занимаваме со тоа што некој направил или како изгледа или сите други елементи кои што идентитетот на некоја личност го представуваат. Тука е елементот на кој што ние мора да поработиме како општество, за да не дозволиме повторно случај како тој со Паля и воедно да не да најдеме начин како да ги охрабриме жртвите кои што сега во моментов се уште се соочуваат. Можам да замислам кога некој ги чита овие коментари, а се соочува со родово базирано насилство, особено никогаш нема да му текне да каже што се соочува. Особено во домот, значи ние имаме на социјалните мрежи, односно во дигиталниот простор форми на насилство кои што се прелеваат потоа и во физичкиот простор, а според сите податоци најмалку жената се чувствува сигурна дома. Како ние ги охрабруваме тие жени и девојки и сите останати кои што се соочуваат да кажат дека нешто не е во ред. Така е, да. Сакавме, се договоривме дека овој разговор нема да го завршиме со неубави муабети, нели? Каде сме потврлиле, слушнавме, сите сме потврлиле некаде, помалку или повеќе. Јас само ќе споделам нешто што вие сте го споделиле како платформа повторно. Велите, посетуваме дека држава што не постапува е држава што силува, а молкот на граѓаните е соучество. Борбата за правда ќе ја водиме на сите фронтови. Тоа е последната реченица од оваа ваша реакција, зборувам, оваа платформа за родова еднаквост во која што сте подпишани некаде 25 невладини организации. Значи, соучесници ќе останеме ако ништо не направиме, тоа е едната работа. Државата ќе биде силувач ако ништо не направи, колку да им бидем појасно. Да, вие не се откажувате од се, но ајде да ги охрабриме луѓето каде може да се јават. Што може да направат ако некому му се случило нешто. Не мора ни да каже на најблиските ако мисли дека тоа не му е комфортната зона, дека можеби ќе му биде попаметно да зборува со некој кој што работи на таа проблематика. На вебсајтот на платформата за родова еднаквост се излистани сите 25 и повеќе организации кои што работат во тоа поле. Секој има различен сектор на недействување, но кога стана збор за родова еднаквост, за родово базирано насилство, Националната мрежа за борба против насилство врз жени и семејно насилство е една од организациите кои што работи директно и со шелтер центри и со нудење на SOS помош. Има и повеќе организации, ама сакам да кажам може да се започне од пред се информирање и стигање до тие информации, до тие броеви, до тие организации кои што нудат некаква форма на сервис кој што овозможува поддршка, но и да понатаму дополно се истражат форми на кои што можат да видат и луѓе кои што не се жртви на насилство, како би можеле да се информираат, како би можеле да придонесат до менување, како што рековме претходно, на културата, односно на вредностите кои што ние имаме тука доста многу за унапредување. Значи, накратко би сакала да кажам дека на сите нас останува да се информираме. Меѓутоа мора и да најдеме други постсистемски начини на кои што тука и како организација, меѓутоа и како институции и како граѓани и новинари мора сите заеднички да учествуваме. Дека позитивниот повик на крај би било дека без разлика на ужасните коментари и на осудувањето кое што се случува во јавниот простор, сепак постојат луѓе кои што се тука и кои што слушаат и кои што знаат да дадат поддршка, без разлика колку и да изгледаат работите безизлезно, постојат форми на солидарност, бидејќи ние до сега сме избуткале многу работи токму заради таков тип на солидарност, затоа не би се препуштила на негативните, односно на не научат, него би се дала повеќе надеж и на нас како организации, и на нас како граѓани, ама и како девојка во општеството кое што се обидува да преживее. Ама новинарски ми е пак да ве прашам за крај.
ова сето во 2-3 недели во новата година, не личи ли дека е време повторно да се излезе на улица? Да, се согласувам, да се изрази, да се каже, да се подигне глас. Точно, се согласувам, дури и ние планираме да направиме нешто во врска со тоа. Сега ќе видиме каква е, бидејќи гледаме реакциите, гледаме дека реакциите од граѓаните се актуализира ова прашање, така да, ние сакаме да излеземе на улици, сакаме да го адресираме ова многу подиректно, бидејќи очигледно тоа е начинот на кој што остануваат механизмите на притисок кои што може да ги направиме, немаме проблем повторно да го направиме истото. Така, затоа што за жал само тогаш и се добиваат никакви резултати. Точно, да. Да. Сара Милинковска, ви благодарам што бевте дел од нашата утринска програма и се надевам дека во иднина нема да имаме барем вакви наслови. Ајде нека биде ова за почеток на новата година, па потоа да ги заборавиме и уште еднаш покана до сите гледачи, не е важно дали сте мажи, жени, деца, млади, стари, прстот на чело и внимавајте во тоа какви коментари се делат, па нека се и социјални медиуми, тоа што можеби не сте зад името и презимето вистинскиот човек, не ви дава за право да коментирате онака како што коментирате, а особено кога зад таквите коментари стојат на вистина луѓе со име и презиме, со своји семејства, со на вистина карактер, да речеме, да функционираат и да даваат коментари кои што се на вистина недолични во 21 век. Го закружуваме со оваа порака, овој разговор.